generacije koji šli u podobra pozicija podemo. Znači nemoj da ima neko sebičan ili da igra sam za sebe. Znači nije smo ekipa, igrame site zajedno. Okej? Okay? Blendi, može ako imaš nešto slobodno, Blendi, dodaj. Ajde, momci, jako! Makedonija! Врнежливото пладне не беше пречка за фудбалерите од генерацијата 2009 на фудбалската академија при ФФМ да ги одмерат силите со противникот. Растрчани по теренот да креираат шанса за гол, но и да ја одбранат својата мрежа. Од клупата добиваат и бодрење и совети. Тој е добро, Антонио, браво, Антонио! Движи се, Васе, движи се! Така! Тоа е добро, тоа е добро! Не брзај, не брзај, Бленди! Там си, оди по линија. Повратна јака, шест. Ака, трни се топка, Антонио, трни, ајде! Ајде, преди на позиција. Прва игра со голман, игра со голман, слободно. Падо, руши статите за зото, ајде малку. Стали излаги од офсет, стали! Академијата при ФФМ ја посетуваат нешто повеќе од 50 деца. Доаѓаат од различни градови, но сите имаат една единствена цел. Да станат елитни фудбалери за кои ќе знае целиот свет, да играат во познати европски клубови, но што е уште поважно, да бидат носители на македонската репрезентација. Но патот до остварувањето на сонот е долг и тежок, а децата паралелно одат и на училиште и одработуваат тренинзи секој ден. Стануваме, ако сме прва сме на училиште, стануваме во 6:45, имаме доручек во 7:15, после тоа со таксиња одиме на школа од 7:30, школото ни трае до 1, се враќаме, имаме ручек, во 2:30 имаме тренинг, после тоа имаме вечера и така не пораѓа еден ден во интернатот. Имаме одлични резултати, со постарите играме обично, со нашата генерација не. Омилен играч ми е Кака. Мојата цел е да играм во најдобрите европски клубови, како што се Барселона, Реал Мадрид, Ювентус. Капитен на генерацијата 2009 е Бленди Лачка. Игра на средина, а вели може и како стопер или на друга позиција во одбраната. И тој иднината ја гледа во врвните европски тимови. Омилен фудбалер од Македонија му е Барди. Каков е твојот сон да станеш професионален фудбалер, за кој тим да играш? Па негде у најдобрите екипи во Европа, Барселона, Реал. Мислиш дека академијата е вистинскиот начин за тебе да се изградиш во професионален фудбалер? Да, има многу добри тренинзи и супер е све. А за репрезентација планираш да играш? Да, да. Имаме играно, имаме 10 утакмици и супер. Како помина нашата репрезентација на Европско? Не се пласиравме, меѓутоа ги гледаш и сите надпревари, како ја оценуваш играта? Добро беше, со Англија беше многу подобро, со Италија можеше подобро, али тоа е. Кој ти е умелен репрезентативец на кој што би рекол е да, ова е мојот идол? Од Македонија ми е Барди. И вака, омилен играч ми е Белинкам. Академијата при Фудбалската федерација на Македонија ги нуди сите услови за развој на младите фудбалери по највисоки светски стандарди. Во објектот има предавални, менза, соби за спиење, а децата поминуваат предходна селекција. Буквално све им организирано, превоз до школу и назад, исхрана три пати, има нутриционист, има спортски психолог, имаме физиотерапевт, имаме доктор, четворица тренери работиме со оваа генерација, имаме плюс фитнес тренер. Значи буквално ги имаме сите услови како што имаат елитни академии низ Европа. Академијата е проект на УЕФА што го спроведува ФФМ. Работи веќе 7 години по насоки и програма на Европската куќа на фудбалот. Но вистинскиот предизвик е како овие услови и тренажниот процес да се пренесе на ниво на македонските клубови, каде младите фудбалери потоа треба да продолжат да се развиваат. А македонските клубови не се финансиски мокни. Овие услови што ги имаме во Фудбалската федерација, не ги има буквално ни еден клуб во Македонија. Ние се стремиме да колку можеме, значи на тие клубови да помогнеме, збориме, затоа ги селектираме децата, ги взимаме 2 години овдека, им даваме некои насоки, некои како да кажам тренажни процеси што треба во оваа сензитивна фаза да ги одработат и потоа е на клубовите само да го надоградат тој процес кај фудбалерите за да
дојдат до некој ниво на U21 или А селекција. Сигурно дека успеваме и дека има елитни фудбалери, може не се во некој си, не знам, огромен број како што има, не знам, Србија, Албанија или Хрватска, но секако дека од секоја генерација излагаат фудбалери кои би можеле да се носат со европските фудбалери и да играат на високо, на високо ниво. Предизвиците за развој на македонскиот фудбал се големи. Јасно е дека мора напорно да се работи уште од најмала возраст со децата, но и да се создадат услови преку кои што тие ќе можат да се развиваат во елитни спортисти. Затоа се потребни и пари, и стратегија.